Пораката која се испраќа на детето при обид за дисциплина со удирање или пак со закани за употреба на физичка сила е всушност како да му се кажува на детето дека е безвредно, бескорисно, несакано и има важен ефект врз психолошкото здравје на детето и подоцна во неговиот живот. Пораките кои ги добива во текот на развојот влијаат врз сликата за себе која детето ја гради. Ако тие пораки се негативни, за жал може негативно да влијаат врз начинот на кој понатаму ќе ги гради неговите интимни врски, релациите со пријателите, колегите на работа и семејството во иднина.